Сите нашенци во Австралија да се запишат како Македонци кои говорат на македонски јазик на пописот кој започнува денеска. Тоа е шанса која не смее да се пропушти. Вистинските бројки ќе донесат подобро планирање на образовни и културни програми на македонски јазик, финансирање на македонски заедници, клубови и организации, посилна поддршка за изучување на македонскиот јазик, подобро претставување на Македонците во сите нивоа на австралиската власт, зачувување на македонскиот идентитет за идните генерации. Во разговор за Алфа, Кони Боглис, Македонка од Австралија и советничка во градот Даребин во државата Викторија, вели со вистински бројки наместо статистички невидливи, Македонците ќе добијат поголеми права. Grants for community organisations, language programs, cultural events, youth activities, they're all often allocated with reference to population size, language and cultural identity. So undercounting this again reduces the case for support. And when we talk about aged care and health, as the first generation ages, demand grows for culturally appropriate aged care homes, carers who understand Macedonian language and customs. Според последниот попис, 111.000 жители на Австралија се изјасниле дека имаат македонско потекло. Сепак, бројките се многу поголеми, бидејќи голем број од Македонците не ја наведуваат својата етничка припадност и јазик. When it comes to religious and cultural infrastructure, for those who are Eastern Orthodox or distinct from Greek Orthodox, the data supports the need for theologically trained priests, places of worships, Sunday schools, publications and cultural literature, and the ability to mark baptisms, weddings, funerals, name days, and the family patron saints celebration. These are all important and significant to our community and how we identify and freely express ourselves as Australian Macedonians. Резултатите од пописот внимателно ги следат истражувачи, историчари, влади, меѓународни институции и странски држави. Бројот на Македонците во Австралија е дел од целокупната слика на македонската дијаспора низ светот. Силните и точни статистички податоци покажуваат дека македонскиот јазик има значајно присуство надвор од татковината, придонесува за зачувување на јазикот, културата и традицијата и претставува важен дел од светското македонско наследство.